Пациентите поминуваат низ многу административни процедури и остануваат на листата на чекање со месеци доколку им е потребна операција. Иако не постојат официјални податоци за ова листа, дел од пациентите кои ги сретна Алсат изразија незадоволство од начинот како се организират хирушките интервенции. Тие велат дека долгите листи на чекање може да резултират со негативни здравствени последници. Еве го уште чекам резултат. Чекам резултат, уште компјутерска томографија не е готова. Вика дојди донес, дојди утре, дојди у понеделник. Еве трет пат доаѓа. Секој втори, трети ден сум за жената по лекари овде. Те еден преглед, друг преглед и сега се одолго влечува тоа. А па може чекат, се можна, не знам, не сум за. Е па лошо е болен човек да чека толку време додека дочека, може да замине. Персоналот е проблем. Многу доктори ја напуштаат земјата и многу доктори што остануваат работа за тројца доктори. Па може би има случај, ама се чека бидејќи на вистина фали и техника и персонал. Хирургот Илир Асани вели дека поради тоа што има многу оделенија, а интервенциите на клиниките ги вршат различни хирурзи, не може да постои заедничка листа на пациенти кои чекат интервенција. Тој вели дека пациентите се стават во листата врз основа на нивната состојба, па долго чекат случаите кои не се многу итни. Патологија јон пробахат да ендајм на три пиес. Патологија урженте, домесно ласите те цилет дуат оперохан урджентишт, расите те цилет дуат оперохан бренда диса дитове, еде расите те цилет јан елективе и тајм. Расата електива и наштрохен листавите притјес. Листата притјес нук јан те унификуара. По листата притјес бахен на баста диагнозаве, респективиш на баста лојите интервеними че духат те бахен. Притја по расата електива нук ашт джа е речен до одма Република на Македонија. Од Министерството за здравство побаравме по конкретни информации за листата на пациенти кои чекат операција, но и по неколку обиди не добивме никаков одговор.